Добро вечер, Сокот. Силување, злоставување. Нема одење во тоалет повеќе ноќе. Не може да се избањаат повеќе од еднаш во седмицата. Ова се само делови од извештаја што во неделава ги објави Народниот правобранител. Надлежните демонтираат и тврдат дека во моментот се гради најсовремениот затвор за малолетници во регионот. Но деловите од извештаја што беа објавени на вистина се морбидни. Часот. Чуварот ја заклучува вратата на просторијата каде се сместени повеќе деца од воспитно-поправниот дом Тетово во затворот во Охрид. Доколку некој од нив има физиолошка потреба, го притискаат звоното кое е поврзано со собата на дежурниот. Но одзив од другата страна најчесто нема. Доизгреј сонцето и пробивот на првите зраци низ решетките на прозорецот има околу 10 часа. Организмот не може да издржи. Единствено решение е уринирање во пластични шишиња. Децата легнуваат да спијат и ги фрлаат утредента. Ваква нечовечна и страшна слика нотирал Народниот правобранител при посетата на децата, кои издржуваат воспитна мерка како сторители на кривични дела. Од септември 2015 година, воспитно-поправниот дом Тетово функционира во состав на казнено-поправната установа затвор Охрид. Предходно, тие се наоѓаа во Велес, од каде беа преземени и упатени тука. Но разлика нема и на двете локации. Условите и овде се мачни, неиздржливи, нехумани и без основа за успешна ресоцијализација на децата, она што е клучниот момент за функционирање на ваквиот тип институции. Во главном, децата, со скоро со сите што разговаравме, се задоволни од односот на делот вработените, посебно на двете воспитувачки и во контактите и во односите со нив. Што не е случај кога станува збор за персоналот од секторот за обезбедување. Значи, се пожалија на нивниот однос, се пожалија дека многу често лицата кои што од овој сектор се вклучени во процесот на нивното образование, како стручни лица, нели, во делот на образованието, користат физичка сила, омаловажување, навреди, цости. На некој начин, како што кажа едно од децата, сака да не натера, дека да размислиме дека никој не може да не заштити. Вистина дека сме имале проблеми, сме имале од време на време инциденти, ради тоа што и условите кои со кои работевме и во кои работевме беа отежнати. Персоналот сме го имале. Персоналот е многу професионален. Работата е беше што персоналот требаше да се патува на друго место и не можеше секогаш да биде на лице место. Значи тоа е проблем, патувањето. Двете воспитувачки кои се психолози работат на ресоциализација на децата. Тие си задолжени и за нивно писменување. Паралелно, во улога на наставници се јавуваат и 4 нестручни лица од секторот обезбедување, држејќи им часови по македонски јазик, математика, физичка култура и запознавање на природата. Воспитувачите убедуваат дека настава се одржува секој ден од понеделник до петок и ја следат 16 деца. Но Народниот правобранител при двете посети во домот не забележал одржување настава. Импровизираната училница зјаела празна. Иако основното и средното образование се задолжителни, редовен образовен процес нема. А нема ни редовен доктор. Доаѓа еднаш неделно од здравствениот дом во Охрид. Лековите се чуваат во шкаф и до нив има пристап само лице од обезбедувањето, кој им ја дава препишаната терапија. Здравствено осигурување немаат, иако законски им следува. Здравствените картони откриваат застрашувачки податоци со колкави и какви дози тие се лекуваат. Од увидот во медицинските документации на децата, односно во досијата што се води за секој од децата, констатиравме во голем број случаите дека на овие деца им се препишува терапија како што е диазепам, која што се ординира, односно се дава страна на нестручно лице, а дневната доза не е мала, се движи од 0,5 до 20 милиграма. Здравствената состојба на штитениците е оценета како катастрофална. Во услови каде има хомогена група на машки деца, кај кои треба да се работи на промена на однесувањето, а некои од нив се исторители на дела како полов напад, управата доделува презервативи, со што премолчено знае дека може да се случат и полови односи и злоставувања, што тешко можат да се потврдат и санкционираат. Едно од децата дури е носител на болеста хепатит. За да потврдиме што прават со овие презервативи, дали навистина се употребуваат или повеќе од интерес, затоа што сепак се работи за деца,
Разговаравме со самите деца, значи во текот на разговорот се поставивме и такво прашање. Не им беше, не се чувствува слободно да, лагодно да кажам да одговорат на тоа прашање, меѓутоа секогаш вината ја префрла на другиот негов другар, односно јас не го користам, го користи тој. Секогаш беше некој друг, не самото лице, меѓутоа факт е дека сите тие кажа дека истите се презервативите се користат. Во поправниот дом има една бања со три туша, од кој еден не работи. Преку зиме се тушираат еднаш, кога е топло два пати. Користат два тоалети, санитарни јазли. Се наоѓаат на долниот дел од зградата и не се на истиот кат каде престојуваат децата. Хигиената не е на задоволително ниво. Санитарните јазли и туш кабините се без завеси и минимална приватност. За хигиената се грижат самите деца. Излегуваат надвор во дворот на рекреација само кога времето е добро, бидејќи нема покриен дел. Надворешниот дел кој го користат е ограден со лимена ограда и одвоен од дворот каде се осудените малолетници. Но нивниот контакт не може во целост да се спречи. Детскиот поглед од подотворено небо е кон полициската станица Охрид, обкружена со стамбени и деловни објекти во центарот на градот. Но за неколку месеци децата треба да се преселат во нов дом, во тетовското село Волковија. Место кое беше оспорувано од тамошните мештани, протестираа и бараа тука да не се издигнува новиот дом, но државата не одстапи од намерата домот да биде тука. Воспитниот поправен дом сега новиот ќе исполнува сите услови за третман и превоспитување на децата. Се надеваме на успех, пошто навистина имаме добар кадар. Кадарот е подготвен. Истиот кадар порано беше и пример за сите други земји во бивша Југославија. Не верувам дека ќе имаме проблеми, иако од време на време може да се случат. Одговорните од воспитно-поправниот дом Тетово признаваат дека проблеми има, но не и од затворот Охрид каде тие се сместени. За нив народниот правобранител дава нереална слика на состојбите и условите не се мизерни. Малолетниците кои се со воспитна мерка ги уживаат сите загарантирани права. На децата им се даваат редовно хигиенски пакети и слободно се тушираат, притоа не наведувајќи колку пати, со оглед дека правобранителот констатирал само еднаш до два пати неделно. Примена на физичка сила од службениците врз малолетниците негираат дека постои, а затоа не известил ниту народниот правобранител дека има такви поплаки, но поплаките знаат и да не стигнат до нив. Металната кутија каде што треба да се стават поплаките до народниот правобранител, каде што пристап има само вработено лице од институцијата народен правобранител, и самите утврдивме дека е видно подотворена, а според кажувањата на децата, истите писма, односно писмене што ги доставуваат кај нас, предходно се читаат, па повторно се враќаат во сандучето страна на вработените во установата, со што тие не се сигурни, односно се плашат дека ако се пожалат од некого, од некој од лицата, може да се рефлектира негативно на нив. Децата оставени сами на себе се соочуваат со истите проблеми и пред да бидат преместени од Велес во Охрид. Децата најмногу потекнуваат од нефункционални семејства, етнички најмногу се македонци. Вкупно се 28 деца, од кои 3 се во бегство и 1 со прекин на казната. Чекајќи ги промените во досега неуспешниот процес на ресоцијализација и превоспитување, децата без можност за образование остануваат неписмени. И покрај постојаните обраќања до надлежните институции, Управата за санкции и Министерството за образование, одговорите се непроменети, условите ќе се подобруваат, но досега нема ниту промена, а ниту услови. Силувано дете во Самица, но воспитувачот не го пријавил силувањето. Дете врзувано со ланци. Штитеник нападнала со нож воспитувач. Ова се само дел од насловите што ги бележавме во минатото од казнено поправните домови. Но, за жал, виновниците добија само условни казни. Затворска келија. Влага под зидовите, мирис на мувла се шири во воздухот. Во речиси целосен мрак се слуша само шкрипењето на зардјаните федери на железните кревети од поместувањето на 16-годишното момче. Четворица негови цимери, наместо да спијат, се договараат како да го изведат грозоморниот чин.
на сила го извлекуваат од креветот и го будат од лабокиот сон. Кошмарот станува јаве. Злоставувањето кое го преживува кобната мајска ноќ, утрото го пријавува кај стражарите. Тие наместо да ја известат полицијата дека деца силувале дете, паѓа договор да се премолчи. Настан силување е запишан само во затворската книга. Ова е силувањето меѓу малолетници што ја згрози јавноста. Се случи во мај 2014 во детскиот затвор кој е лоциран близу велешката населба Превалец, а е под управа на Тетовскиот. Тајната за него ја чуваше затворската книга се додека во август народниот правобранител не дојде во посета. Јавноста слушна за хоророт што се случува таму. Неколку случаи на силувања беа нотирани кај правобранителот. Се отвори прашањето дали мерката за превоспитување ја постигнува целта. Таму, значи во основа имаме големи забелешки како од доменот на самото место каде што се наоѓа домот, како од поставеноста, односно функционирањето на тој дом и секако од самата цел поради која што се изрекува оваа воспитно-поправна мерка. Дојавите за малтретирање на малолетници во воспитно-поправниот дом се редат. Службеници од затворот под притисок на собствената совест почнуваат и тајно да пријавуваат. Чести се повиците и во детската амбасада Мегаши. Ни ова состојба во затворениве институции не е позната. Имало насилство, силување од постари штитеници на помали и тоа се случува во континуитет. Жалосно е што дури не наоѓаат за потребно одговорните да ги повикаат раководните лица да поведат сметка или да побарат одговорност. Силувачите, стражарите кои не пријавили и управителот на затворот заработија кривични пријави. Обвинителството ги поднесе, речи си во исто време кога еден од малолетниците го повтори делото. Истиот, во јануари годинава, го нападна и затворскиот лекар. На 25 јануари малолетникот побарал да биде однесен на лекарски преглед кај домскиот лекар заради главоболка. Во лекарската соба тој најпрвен со дрзок и висок тон се обратил кон лекарот, потоа ја турнал масата меѓу нив и се обидел да го удри, во што го спречиле двајца надзорници. Подоцна од терпазаријата 16-годишникот зел два ножа и повторно влегол во лекарската соба, со вербални закани кон лекарот дека ќе го убие, а при тоа повторно го спречиле присутните надзорници, пишуваше во сообщението на обвинителството. 36-мина малолетници издржуваат воспитно-поправна мерка во домот. Секакви профили се наоѓаат во досиејата на штитениците, од богати и почитувани семејства до деца кои никогаш не почувствувале топлина на домот и родителска грижа. Лежат за продажба на дрога, ситни до тешки кражби, силувања, обиди за убиство. Многу често, без да знаат што прават, се нашле во ситуација да го сторат делото. Праксата покажува дека многу луѓе не се ни свесни кога прават кривично дело. Значи, еден плејада на случаи имаме посебно кај помладите, не се ни свесни до кој степен може да доведе употребата на марихуана. Буквално ја доживуваат како забава, доживуваат како нешто што не е страшно, а во суштина нашиот кривичен законник ја предвидува казни кои што се многу сериозни во делот на трењето. Но затворите се место каде најлесно меѓу криминалците се останува криминалец. Најранливи се токму децата. Во годишниот извештај кој го објави народниот правобранител, најголем дел од забелешките се токму на немањето образование и воспитување на децата. Само неколку мина од штитениците на своја сметка се дообразуваат, бидејќи воспитувачите немаат никаков план и програма за образованието кое е задолжително и бесплатно, сами импровизираат. Во воспитно-поправниот дом 9 од малолетниците се неписмени, двајца се со завршено трето одделение, тројца со четврто, еден со завршено петто, еден со шесто, тројца малолетници имаат завршено седмо одделение, осумина имаат завршено основно образование и двајца средно. Службените лица потврдуваат дека во повеќе наврати се доставени списоци на ученици до управата за извршување на санкции, но дека образовниот процес се уште не е започнат, пишуваше во извештајот. Нашата загриженост е во делот на немањето образование во таа установа, иако законот тоа го предвидува, и секако работните активности. Системот, односно ресоциализацијата на таа категорија на лица, значи на деца,
пред се мора да се базира на образование, воспитание и работни активности за да може да се изгради личност која што понатаму, нели, која ќе излезе, ќе може да се снајде во општеството. Вака добиваме значи само лица кои што ги менуваат институциите и најчесто потоа завршуваат во некој друг затвор, односно ги среќаваме при нашите посети. Оваа состојба е поразителна, а децата кои не ја добиваат потребната грижа и образование се изгубени случаи по нивното излегување, алармираат поборниците за нивните права. Ти во една држава кога имаш институт каде што е старател, каде што родителското одговорност затаила и децата отишле во погрешен пат, не можеш да ги насочиш, да им помогнеш. Ти си соучесник, ти фактички, како што кажав, регрутираш силувачи, злоставувачи, насилници, тепачи, вклучени во криминални банди, она што на државата му е задача, доколку отсутствува одговорно родителство, да биде коректор, да биде гарант дека тоа нема да се повтори. Се додека имаме ваков тип на комуникација, на некое затворено, условно кажено згрижување, битно е да се најади и да спиеш, а не и да го едуцираш и воспитуваш, имаме проблем со воспитно-поправните домови. Во вакви услови државата мора да размислува за алтернативни мерки за децата, особено оние кои сториле полесни кривични дела. Казнената политика за нив мора да биде поблага. Со ваквите нормативи како што се поставени и со правилниците на крај што се донесува, судиите буквално немаат можност да перцепцијата која имаат за осуденото лице, за евентуалната цел која треба да се постигне со казната, немаат можност и да имаат перцепција и согледување дека може да дадат и поблага мерка и да не го пуштат младиот човек во казнено-поправна установа со 20 години, наместо превентивно да се делува, ние буквално ги пуштаме во криминалитетот. Ако почнеме да ги анализираме сите претходни мерки кои што треба да се исполнат пред до моментот влегување во воспитно-поправен дом, можеме да заклучиме дека лицата кои што се сместени тамо многу често само ги менуваат институциите, се збогатуваат со, да кажеме, одредени познавања за извршување на криминални дејствија, а притоа не добиваме некакви резултати во делот на подобрување на личноста. Односно се поставува прашањето дали ја исполнуваме целта на предходните мерки, значи воспитна установа, засилен надзор и така натаму, па дури и самата мерка упатување во воспитно поправен дом. Според Законот за правда на детето, центрите за социјални грижи ја имаат одлучувачката улога каква мерка ќе се изрече. Законот предвидува алтернативни решенија на место затвор, кои мора почесто да се применуваат, а превенцијата од криминалитет е најбитна. Алтернативните санкции и мерки, значи апсолутно сум поборник на тоа дека во делот на изрекување санкции кога се работи за деца во ризик, треба исклучително да се внимава и сум поборник на тоа да се започне со многу полесна казна, да му се даде можност на детето да се ресоцијализира, односно да се интегрира во општеството, особено ако нели се работи за дете од семејство каде има семејно насилство, да се отргне, да се даде на возгрижувачко семејство со зајакнат надзор. Поколку се работи за дете кое што не е вклучено во образовниот систем, преку центрите за социјална работа тоа да се направи. Во светот право за достоинствен раст и развој на децата, нивната безбедност, сигурност, образование и право на собствена иднина се загарантирани. Првиот чекор за децата кои сгрешиле еднаш во животот да се изградат во здрави личности и добијат втора шанса е промена на системот за нивно превоспитување. Скандали и афери вакви вести ги следеа и воспитно-поправните домови во Македонија. Постоеше дури и кривична пријава за еден директор кој преку одредени фирми ја злоупотребувал донацијата стасана до домот. Дали се сега состојбите такви, се обидовме да добиеме одговор од директорот на воспитно-поправниот дом Ранка Милановиќ, но без успех. Ниту ни одговори, ниту ни даде интервју. Подсетуваме на настаните од минатото. Ова се само дел од насловите што медиумите низ последните 5 години ги објавуваа за Заводот за згрижување, воспитание и образование на деца и младинци Ранка Милановиќ. Тоа е установа за сместување на деца и младинци со воспитно-социјални проблеми на возраст од 7 до 18 години или до завршување на средното образование,
и за сместување на деца и младенци со нарушено поведение на возраст од 10 до 18 години. Кога минатата година таму бил народниот правобранител, во заводот биле сместени 33 деца, главно машки и главно роми, најмногу кои не имаат родители, деца со социјален ризик, занемарени од родителите или со воспитно-социјални проблеми. Во извештајот е нотирано. Условите се незадоволувачки. Нема грејење, нема функционални тоалети, нема соодветни душеци и постелни ни за децата, има железни кревети, нема компјутер и интернет, ама има заводот блокирана сметка веќе 4 години. Од тогаш до денеска не знаеме колку од ова е сменето, затоа што и покрај пораките до директорот што ги упати код, телефонските повици, барањето од Министерството за труд и социјала да стапиме во контакт со управата на заводот, одговор не добивме. Директорот не игнорираше. Зад зидовите на заводот може би се кријат и лоши и добри работи, но остануваат таму. Овие фотографии објавени од правобранителот покажуваат разлики во опремувањето на заводот. Има мебел, нема пот, има само еден кревет, ама нема ѕид. Тоалетите се руинирани, а занималната се состои од стар телевизор и стар мебел. Креветите немаат душеци, чаршави, ниту пак собите имаат зависи. Таваните паѓаат и во тоалетите од женското оделение. Само неколку соби се помодерно опремени, а задоволувачки изгледаат кујната и трепезаријата. Но зошто во заводот кој добива и пари од државата и донации, состојбите се вакви? Ова е само едно од многуте прашања кои се наметнуваат кога човек ќе ги погледне фотографиите. Преку фалсификувани документи, неколку лица заработиле 1,2 милиони евра. Финансиската полиција откри дека поранешниот директор на Заводот за згрижување, воспитување и образование на деца Ранка Милановиќ, магационер и петмина бизнисмени пред 4 години набавувале големи количини на прехранбени продукти и нафта за грејење. Купената стока завршувала кај купувачи, а парите се ги делеле меѓу себе. Против нив финансиската полиција поднела кривични пријави за злоупотреба на службената положба, фалсификување и уништување деловни книги, помагање и поттикнување. Петмина бизнисмени, поранешниот директор на Заводот за згрижување, воспитување и образование на деца Ранка Милановиќ од Скопје и магационер од Заводот преку фалсификување на документи успеале да заработат 1,2 милиони евра. Директорот и магационерот заедно со петмината бизнисмени набавувале големи количини на прехранбени продукти и нафта за грејење. Стоката наместо во Заводот завршувала кај купувачи, а парите биле меѓусебно поделени. А токму овој завод во тоа време беше избран од државата како место каде ќе се хранат не само штитениците, туку и раселени лица, азиланти, односно во него требало да се отвараат народни кујни. Директорот, магационерот, неколку фирми кои го добила тендерот, од 2009 до 2014 направиле фиктивни набавки на храна, но и лесно екстра гориво за грејење. Ама наместо во дома, целата стока била препродавана, па проценките биле дека заработиле помеѓу 1,2 и 1,5 милиони евра. Заводот избра нов директор, но јавноста до денеска не дозна како заврши предходниот. Ги вратили парите во домот. Исчезна штитеник од ЈУЗ Ранка Милановиќ. Исчезнаа двајца од домот Ранка Милановиќ. Станува збор за 10 годишниот УС и 9 годишниот КС. Исчезнувањето го пријавил социјален работник од домот на полициската станица Газибаба. Исчезна струмичанка од домот Ранка Милановиќ. Во полициската станица Чар родител го пријавил исчезнувањето на неговата 17 годишна ќерка. Ваквите настани се многу чести. Ова не е затворена установа, но сепак бегствата на малолетни деца од 10 до 18 години не би требало да се случуваат доколку некој се грижи за нивната безбедност. Правобранителот точно ги нотирал случаите. Има деца и млади кои се упатени во установа, се надвор од неа. Случај кога родител не го пушта детето да се врати во установата, зашто се известени надлежните, но нема преземени мерки. Неколку случаи кога се пуштени на процес на адаптација во домашна средина за кој период не се во установата, отсуствуваат од настава, а нема соодветен документ дека ова е дозволено од страна на судот или центарот. Едно од најголемите инциденти при бегство на деца беше во 2006 година,
Кога 15-годишниот Тархан Мустафов и 8-годишниот Адимов Селим загинаа на пругата во близина на домот, кога наишол воз што сообраќал на релација Приштина-Скопје. Третиот нивни другар, 12-годишниот Адимов Елас, се спасил скокајќи од мостот. Сите деца избегале од заводот Ранка Милановиќ без никој да ги забележи, сакале да одат на локалниот пазар за да купат седиња. Овој трагичен настан не донесе поголемо обезбедување и заштита на заводот. Извештајот на обдуцманот завршува со прашања. Што правиме со децата, младите кои се упетуваат во овие установи? Дали со нивното упатување со цел подобрување на однесувањето во вакви услови и со ваков третман се постигнува целта? Дали постоењето на овие установи за деца и млади се доволни и соодветни, односно дали не ни се потребни нови форми за згрижување на децата? Одговори за жал нема, но еден од најпоразителните е одговорот кој се темели на податокот, дека најчесто децата кои правобранителот ги среќава во казнено поправните домови во Тетово, Охрид или Велес, предходно поминале во установи како заводот Ранка Милановиќ, па наместо да се социализираат и ресоциализираат, го прекршуваат законот. Така наместо образувани млади луѓе со иднина, стануваат деца од маргините на општеството, кои својот револт од она што им се случува во установите и државата, го искажуваат со агресија. Џган, кога се појави овој наслов на билбордите низ Скопје, малкумина насетуваат дека се работи за филм кој всушност многу реално ги отсликува работите во општеството и случувањата за децата од маргините, оние кои се од казнено поправните домови. Децата кои што наместо да се ресоциализираат, покажуваат агресија кон оние кои им нанесуваат болка. Разговаравме со продуцентот на овој филм Огнен Антов и режисерот Вардан Тозија. Крадеш или они лажат? До кога? Не се ова нормални деца. Самиот знаеш. За пичето крадеш? Само ги лажеш тие психопати за да им биде погадно кога ќе пропаднат угомно. А тие више се и ќе бидат угомно. Во Џган има три работи кои што се можеби за мене најбитни. Значи, првата работа е што во еден момент имавме ситуација каде што бевме окривени дека прикажуваме некаква си ситуација во општеството која што не е розела. Реалноста вика вака. Кога јас имав некои 17-18 години, че пред 20 не е нешто, мајка ми не ми дозволуваше да се дружам со едно дете домец, пошто он е домец. Јас очекував дека овие 20 години работата е сменета. Обратно, работата е отидена кон полош. Чи се уште постои стигмата дека не би требало да ние се дружиме со тие луѓе. Вториот факт е, кој што го најдовме за време на истражување на филмот, е дека 90% од децата кои што се штитеници на Ранка или на домовите од тој тип, или дури кои што биле во малолетничкиот затвор, по завршување на 18-та година, вака или онака влегуваат во криминални действија и завршуваат во затвор. Ние успеавме да дел од децата кои што се карактери во Џган, кои што не се домци деца, но се обични деца од улица, значи може да ги сретнете Аутокоманда, Скопје, Север, Учаир, на било кој страни, да им дадеме идеја дека они во животот после 18 години можат нешто да прават. Главниот проблем што сакавме да го прикажеме е безидејноста на младата генерација. Реално овие генерации имаат системски проблем на безидејност. Сакав да направам еден, да речем, ајде, социјално ангажиран филм, може би тоа ме наведе, не е тоа некој мој манир кој што често го практикувам, меѓутоа ме наведе еден ескапизам на голем број на македонски филмови, каде што тоа не поради некакво задоволување за некого, се избегнува најголем број од социјалните теми и се бегаше кон некакви тематики кои што не знам дали имаат ни релевантност во денешното секојдневие. Од кај си, веди? Од домон? Провала, кражба. Курбе, нема шанса. Не ти подпишувам ништо. Ти ми завршиш на работа. Уште и ќе ќе отиш. За време на истражувањето на Џган, значи додека се уште се комплетираше сценариото и прашувајќи одредени луѓе, добивме отворена поддршка и отворена помош од сите буквално инволвирани во овој процес, но не од највисокото ниво. Значи сите што
љубат да кажат втори или трети ешалон. Значи тоа се педагози, психолози, значи оние кои што директно работат со децата. А поддршката беше безрезервна и нас во сценариото ни имаме елементи кои што ни се раскажани од тие луѓе. Вратите беа затворени, меѓутоа луѓето кои постоја за тие врати кои беа вон тие институции не беа момчињата и некои професори и педагози. Ви дозволија да разговарате со нив? Па не е прашање на дозвола, тоа достигнавме преку лични контакти, а не преку институционални, значи преку пријателства. Кога се обидовме на две места да дојдеме до некако повеќе увид на тоа што им се случува на тие момчиња, за да се прошири и продлабочи темата на филмот. Мислам и самото сценарио, тоа го правевме уште во фаза на пишување, која бевме на нова верзија од сценариото на филмот. Не дозволија и така тој одговор остана до крај. Во еден момент, значи, отидовме да побараме помош директно од домот Ранка Милановиќ, кој што може би е најсоодветен за нашата приказна. Во тој дом, од највисоката инстанца, јас не добив поддршка, дури ми беа побарани и финанси. Хронолошки на тоа, значи што да очекувате понатаму, значи кога оние кои што најмногу би требало да ги интересира, тоа се тие менеджери кои што ги менеджираат тие институции, тие гледаат некаква финансиска корист од целата работа или некаков личен интерес или што и да е, џабе психолозите се трудат у целата приказна. Објаснувањето беше, помалку не знам, бегло, значи беше дека тоа е за заштита на децата, односно дека зад тие ѕидови живеат ранлива категорија на млади луѓе и доколку се влезе во тој свет нивни, би можело тие нивните, не знам, да, во тој свет да им се внесе немир. И со тоа моето прашање е како воопшто помислуваат на ресоцијализација ако не примаат луѓе од надворешниот свет да седат со тие деца. Најди го својот пат и обиди се да преживееш. Ако некој треба да го разбере ова, биди ти. Што е бе, пичко, ке ме пукаш? Епа тие деца нема кому да му се жалат. Нема кој да ги брани. Разбираш? Види го бе, Малиов. Има пиштол, глава име буња уопшто е буња. Во еден момент се појави еден интересен напис во британски Гардијан, кој што кажува дека на балканските простори се случуваат тајни борби помеѓу малолетни деца од вакви домови, значи или од малолетнички затвори, а од две различни држави на неутрална територија, каде што луѓе се кладат кои ќе преживе. Што ние го земавме како еден дел, значи го прикажавме во филмот како фикција, не успевајки да ниту истражувачкиот новинар од Гардијан тоа го докаже, заради тоа што борби за кучиња се нешто друго многу лесно може да ги најдете, ама ова е веќе комплицирано, пошто некој се бори на живот или на смрт, а луѓе се кладат на тоа. А дојдовме до еден поразителен низ, оваа случка до еден поразителен момент, дека децата од пример од Ранка, имаат дневен излез, но и кога нема да се приберат на вечер, не е до толку страшно. Тоа е полуотворена варијанта, што значи дека контролата на тие деца, пак доаѓаме до еден момент дека може би законски тоа не е јасно, може би тој што е управникот тоа не го спроведува на начин на кој што би требало да го спроведа, се занимава со некои други работи. Пак доаѓаме до некаква си системска погрешка во еден лавиринт, кај што сме дојдени до безизлезна ситуација. Пацове, вие немате друго име. Знаеш, код имам тумор го. Се кош кој ќе видам као не гледат. Расте. Притиска. Боли. Доста! Ја викам доста! Бојте ли е? Ама нема доста! Големото присуство на млади луѓе на тие кастинзи од секакви социјални кругови беше една само индикација дека освари тие млади луѓе имаат нешто да кажат и сакаат да кажат нешто. Голем дел од тие деца се не потекнуваат од дом, не потекнуваат, мислам сега нивното минато не би го
не би го разоткривал и не би дискутирал на тоа. Меѓутоа, не се деца кои пропоминале зад стаклени ѕидови, не го поминале животот во застаклени ѕидови. Тоа се деца на улицата. Не можете сите да ги згазите. Некои ќе останат. И ќе се вратат. И по тебе. Ние имаме приказна за момчето Филип, кој што има 16 години, кој што ради низа на свирепи околности завршува малолетнички затвор. Значи, ние немаме приказна за каков е домот Ранка или каков е 11 октомври. Значи, имаме филм. Но во исто време, тоа што го кажа во прашањето, да, бевме окарактеризирани. Значи, одредени политички партии си го припишаа тоа, прикажувајќи какво ни е обштеството, значи, сакајќи да го оцрнат обштеството, си изиграа со филмот во своји ситно политички цели. Во исто време, веројатно, државата, сакајќи да се одбрани, не искоментира ништо на целата работа, што мене не ми е драго, заради тоа што филмот не треба да се користи во ситно политички цели, пошто е филм и е фикција и е измислена приказна и нема абсолютно никаква врска со нити со политичката ситуација која што е во моментов, нити па ние сме го правеле со никаква таква намера. Ако идејата да се направи дневно политички памфлет, тоа што воопшто и не треба да се бавиш со филм. Поентата е дека кога и да се пушти филмов, секоја власт и секојаш би кажувала дека нешто е негативно и дека нешто не чини. А филм без конфликт, по мене, барем мислам дека не е филм, посебно со актуелна тематика, мислам со кој се одвива во денешно време, инаку не знам како би поставил некој драматургија ако не раскажува и не чувствува никаква обштествена одговорност за да ги постави тие горливи проблеми на денешнината. Нормално да се осети, се почувствува мала поларизација, меѓутоа по друга страна повеќето луѓе кои што не познаваат и знаат дека да критикуваме искрено, не критикуваме со некаква калкулантска позадина. Го вон филмските критики го валоризираа филмот на баш мислам доста високо го валоризираа филмот на доста добар начин го примија целото тоа. А второ мислам дека представувањето на тој дом во овие оквири на нашата наратива беше дури Беверли Хилс према реалните услови кои што постојат во голем дел од домовите кои што се затекнуваат во Македонија за тие млади луѓе. Каде ја вадите полисата за регистрација на вашето возило? Седно? Повеќе не. По Винер осигурување, со секоја полиса добивате вредни подароци. Бонус, со секој зелен картон, подарок патничко осигурување. Екстра бонус, со секој каско, подарок комплет патослици. Со Винер осигурување, секогаш добивате најмногу. 15999. Кога се работи за здравјето, за нас и најмалите детали имаат големо значење. Обезбедивме најдобар тим доктори, врвна технологија, искусен персонал, беспрекорна услуга. Станавме прва болница акредитирана од Joint Commission International, со што ги докажавме нашиот квалитет и безбедноста во грижата за пациентот. Денес, Аџибадем Систина е препознатлив лидер во регионот. За животот се работи. Клиничка болница Аџибадем Систина. На Македонија ви доделува вредни награди за енергетски ефикасен дом. Ажурирајте ги вашите податоци во ЕВ на Македонија и играјте за вредностни ваучери од 100.000 или 30.000 денари за целосно опремување на домот. А дел од корисниците може да добијат и сет за енергетска ефикасност. Проверете дали сте добитник на evana.mk. Evana, секогаш тука за вас. We'll be right back.
Auto Ford Mondeo. Со динамични предни LED светла. Рискувајте. Безбеден пренос на дневен промет и вредносни предмети. Перпетум мобиле обезбедување. И дење и ноќе. I said, are you gonna be my girl? Ова беше се во вечерашната емисија кој се гледаме и идната недела во исто време на телевизија Телмо.